Од автобуска станица Велес информираа дека од денес, 2 јуни, автобуските линии Велес, Скопје, Велес ќе се сообраќаат со тргнување од автобуска станица Велес во 6 часот и 30 минути, во 6 часот и 55 минути и во 7 часот и 45 минути и враќање од Скопје во 16 часот и 20 минути, во 16 часот и 50 минути и во 17 часот и 20 минути од понеделник до петок. Со дополнителни информации располага автобуската станица во Велес со телефонски број 043 211 432. Градскиот превоз во Велес ќе вози од 5 часот до 21 часот секој ден на 30 минути, со поаѓање од Превелец и Малина. Освен сабота и недела, кога ќе вози на 1 час како што беше и претходно. Исто така, од вчера, 1 јуни, се нормализира и железничкиот патнички сообраќај во земјава. Истиот се одвива по регуларниот возен ред од 15 декември 2019 година, информираа од Македонски железници АД Транспорт. Оттаму додаваат дека и натаму не се издаваат бесплатни билети за млади и возрасни лица. Се враќаат во сообраќај возовите кон Куманово и кон Кочани. За сега нема да сообраќаат возовите релација од и кон Кичево. Од 26 март железничкиот патнички сообраќај беше редуциран.